Благодарам. Почитувани колеги, почитувана колешка Кузмановска, внимателно го следев вашиот говор, кој беше доста смирувачки, повикување на заедништво, на соработка, на заеднички пристап во решавање на овој проблем, но веројатно предпоставувам дека доколку сте биле вклучени од почетокот на целиот процес на креирање на договорот, веројатно некој ќе ве послушал за сите тие точки кои вие ги наведовте, за кои што треба да бидеме сите ние свесни за тежината на овој деценијски проблем и за неодложната потреба од решавање на овој спор, кој што веќе долги години се одразува на животот во Република Македонија и во регионот пошироко. Секако дека мора да се согласите и вие дека мора да бидеме самокритични. Кога се прави една куќа, кога грешките се направени уште во темелот, тие грешки ќе се провлекуваат и до кровот, до заедничкиот кров под кој што сите заедно раснеме, а за нас е тоа Република Македонија. И навистина таа поделба на наши и ваши, на луѓе кои ја сакаат и кои не ја сакаат, треба еднаш да заврши. Можеби час поскоро. Но ми се наметнува, ве следев колку вие самоуверено го дававте поддршка на договорот, веројатно имате некои дополнителни информации за квалитетот на договорот, кои што јас ги немам, за кои што народот на референдумот се изјасни дека е неприфатлив договорот и кои што мене ми дава, ако околу 600.000 се изјасниле за, предпоставуваме дека уште толку или имаат некој страф или незнаење или се против тој договор, така што не сме да се занемаруваат и двете страни, така што одговорноста кај нас е на многу повисоко ниво. Како да го најдеме патот да се отплеткаме од оваа провалија во која што е донесена Република Македонија како резултат на погрешните стратегии. Сметам дека водството мора да се надмине себе си, своите лични, да не речам како психолог, фрустрации, да се издигнат над своите лични видувања, така што за да можеме да продолжиме непречено да ги реализираме потребите заради кои што ние сме избрани како пратеници. Ме интересира дали, бидејќи оваа расправа е во врска со отворање на расправа за амандманите, оваа расправа не е за да се одлучиме дали ќе го менуваме името или нема да го менуваме, но за мене тие амандмани се некои фантоми, како што беа фантоми за вашата опција, кога се предизвика брзи и предвремени избори, за кои што подоцна се покажа дека не постоеле фантоми. Сега се фантоми, колешке, за мене непознато амандманите, со кои вие тврдите дека ќе се подобри позицијата на идентитетот на македонскиот народ, а јас немам такви информации, немаме ние колегите од ВМРО ДПМН такви информации. Ако имате, би сакала да ги слушнам. Благодарам.